За скала треба. Скала треба да. Скала треба да си. Скала треба да си срцка. За скала треба да си срцка и. Не знам. Упс. Зашо треба, зашо за скала треба да си? Па треба да си амбициозен, ова, она. Мразната ќе задоцнам затоа што во минута време се поминуваат 10 слајда од презентацијата и автоматски многу си пропуштил. Па јас мразам бидејќи сум без воздух од скаливе во скала. Не можам дома сама да работам, мене ми треба луѓе, бучава, комуникација, не можам сама. Да, исто и јас. Често зборуваме со колегите за наставата и некои анегдоти што се случиле за време на истата. И за тоа кој колку домашни направил. Домашните на Владимир ни овозможија да го примениме целото теоретско знаење во практични примери. Од прво изгледаат тешки, ако се отворат неговите презентации може да се разјаснат работите.